втор пат Винтер Фест, што тој ќе им понуди на велешани пред новогодишната ноќ? Така, оваа година за втор пат се одржува оваа манифестација, односно од 25 до 30 декември. Велешани ќе можат да се дружат и да се забавуваат во Младинскиот парк и навистина да ја почувствуваат магијата на новогодишните празници. Ќе има за најмалите програма, односно дружба со мечето Теди, ќе има со помошниците на Дедо Мраз елфовите, ќе ни пристигне самиот Дедо Мраз во недела во 13 часот. Дополнително ќе имаме детска претстава за нив наменета, ќе имаме цртање на лице, а за сите останати ќе имаме неколку бендови и диџеи кои што ќе понудат богата музичка програма. Секако не може да помине ваков новогодишен настан без греено вино, топла ракија, вкусна храна. Исто така оваа година ќе имаме повторно и базар на ракотворби. Морам да признаам дека интересот за овој настан беше навистина голем, така ќе имаме околу дваесетина ракотворци од Велес кои што ќе ги изложат своите изработки и секако велешани, сите оние од надвор кои што ќе не посетат, ќе можат да одберат убави подароци и уникатни и за себе и за своите најблиски. А дали ова ќе бидат дневни забави или можеби велешани ќе можат на греано винце или некој друг пијалок да дојдат и во вечерните часови? Во работните денови програмата ќе трае од 16:30 до 23 часот навечер, додека пак викендот, сабота и недела, програмата е предвидена да трае од 12 часот преку ден до 23 часот навечер. Ти благодарам.